Фудбалерите на Победа ги завршија подготовките во Банско, Бугарија, и од вчера со тренажниот процес продолжија во Прилеп. Со оглед на почетокот на работите на реновирањето на теренот на градскиот стадион Гоце Делчев, екипата е принудена тренинзите да ги реализира на теренот на Могила, кој е во доста лоша состојба, а ќе го користи и теренот со вештачка трева. Тренажниот процес во вакви отежнати услови на подолг период ќе биде секојдневие за избраниците на Крстески, затоа што реновирањето на теренот и неговото оспособување во европски стандарди ќе трае до март-април следната година, кога се очекува Победа да се врати на својот стадион. Стартот на првенството на Првата лига е на 7 август, а во очекување на ждрепката и распоредот на натпревари, повеќе од сигурно е дека Прилепчани цела есенска полусезона и на почетокот на пролетта полусезона, како домаќини ќе играат надвор од Прилеп, најверојатно на градскиот стадион во Битола. Инаку веќе утре за Победа претстои нова проверка на формата. Во петтиот контролен натпревар Прилепчани во 17:30 часот на градскиот стадион во Кичево ќе ги одмерат силите со прволигашот Шкупи. За внедела е договорено гостување на третолигашот Беласица во Струмица, меч кој ќе се игра во вечерен термин од 21 часот. Во оваа фаза од подготовките на техничко-тактички план и во играњето на екипата за следната среда, 27 август, е закажан и пријателски натпревар со прволигашот Брегалница од Штип, кој ќе се игра од 17 часот на стадионот во Пехчево.